Најавивте контроли кај дивите таксисти. Сега се држам до темата, прво да видиме можеме ли да се движиме низ главниот град. Најавивте контроли таму, но не знам дали сте имале потреба во изминатиот период. Ако за да ви стигне автобус тоа е лотарија, бинго е да најдете такси во главниот град. Го третирате ли тој проблем? Што е проблем? Дали можеби е цената по километар која се одредува, нели? Дали е тоа едноставно дека нема веќе кој да ја дава таа услуга во главниот град? Цената мислам дека е доволна према стандардот на граѓаните, иако има одредени иницијативи за зголемување на цената, јас нема да ги зголемам цените. И тоа го ветив и во мојата кампања, истото се однесува и на данокот на имот, истото се однесува и на останатите ставки, кои што граѓаните како обврски ги плаќаат према градот. Тоа не подразбира некој да е привилегиран на сметка на друг, како што имаме сега состојби. Какви состојби имаме денес? Сега имаме диви такси превозници, можеби се помала бројка, но на сметка на истите трпат штети оние кои што достоинствено си настапуваат во своето функционирање, си плаќаат фирмарина и ги подмируваат сите обврски према градот Скопје и тие средства се инвестираат повторно за граѓаните.